Полицијските службеници ја даруваа скапоцената течност. Втора крводарителска акција годинава спроведе полицијската станица од Кочани. И оваа, како и изминатата, беше успешна, бидејќи за дарување на скапоцената течност се пријавија 23 вработени во Кочанската полиција. Денеска по планот и програмата во полицијската станица Кочани беше спроведена крводарителска акција. Втора поред не беше, првата беше во февруар, втора има предвидена и трета, таа ќе биде во октомври, мислам октомври крај или ноември месец. Така денеска спроведовме успешно акцијата. Имаше пријавено од 25 до 30, крв дадоа 23. Така да акцијата беше спроведена успешно. Полицијската станица од Кочани во текот на годината спроведува три крводарителски акции, преку кои вработените во полицијата ја покажуваат својата хуманост и ја даруваат скапоцената течност. Акцијата ја спроведува службите на трансфузиологија од Штип и Скопје.